Граници на допирот е посебен случај на преминување преку граници, тоа е преминување на физичката граница. Активности кои многу луѓе ги сметаат за пријателски, како допирање на рамо, преградка, лизгање на рака по грб, прегрнување или дури само приближување, за некои може да представуваат преминување на границата на комфор и безбедност. Тие не се ситуации што се сметаат за нормални и секојдневни за нив. Во толерантно, прифатливо или дури поканливо обкружување за такви однесувања, може да дојде до многу нарушења без свесност на тие што ги прекрушуваат и оние што ги искусуваат нарушењата. Нормата на социјална прифатливост за такво однесување може да биде толку силна, што игнорираме нашата непријатност и со текот на времето научуваме да ја потиснуваме и игнорираме, но тоа не значи дека не постои. Затоа е важно да го познаеме својот вистински допир на прифаќање. Оваа вежба служи за разгледување и учење на овој посебен процес во животот, кој представува прифаќање на допирот на друг човек. Целта е да се добие одговор на прашањето колку допир сум спремна да прифатам и од кого, каков вид допир сакам да прифатам и кога допирот е премногу, каде е мојата граница. Вежбата обезбедува информации за ова преку сигналите на телото, кои луѓето често ги запоставуваат во секојдневниот живот. Отчитувањето на овие сигнали може да бара поголемо фокусирање и внимание за да се забележат од умот. Прв вариант. Во групи од 3-6 луѓе вежбата се состои од допирање со рака. Работата тече со спор темпо и со голема концентрација. Учесникот стои според неговото незиното собствено преферирање, например, во средината на кругот, пред лице до лице со луѓето кои ќе го ја допираат, или со грб кон нив. Останатите учесници стојат на расстојание од протежирачот. Споредно, не сите одеднаш, во еден момент, ги подигаат рамената кон протежирачот и го допираат неговото незиното тело со дланките, рамената, грбот, вратот, главата, рацете, дланките, крстите. Престануваат ако протежирачот испреќа сигнали за преминување на границата на допир. Групата продолжува со вежбата додека не се добие оптималниот допир за протежирачот. Протежирачот има право да се вознемирува, испитува, проверува и да ја намали дозволата за допир на некои луѓе или може целосно да одбие допир со некој. Задачата на водачот е да го следи, коригира допирот на оние што допираат и да ја поддржи протежирачот во забележување. Забележувањето и изјавувањето на своите граници. Варијанта 2, во групи од 4 луѓе работата и овде тече со спор темпо и со голема концентрација. Учесникот стои според своите собствени преференции, например, во средина на кругот, пред лице кон луѓето што ќе го ја допираат, или со грб кон нив. Останатите учесници во групата се најавуваат еден по еден и се опираат со своето тело, со грб, рамене, гради, кон телото на протежирачот. Во оваа варијанта, притисокот што го вршат на протежирачот е значително поголем од предходната варијанта. Тие можат да се опираат со различни делови од телото и да тестираат силата и обтоварувањето, но се прекинуваат ако протежирачот дава сигнали за преминување на границите на допир. Групата продолжува со вежбата додека не се добие оптималниот допир за протежирачот. Протежирачот има право да се вознемирува, испитува, проверува и да ја намали дозволата за допир од некои луѓе или може целосно да одбие допир со некој. Задачата на водачот е да го следи, коригира допирот на оние што допираат и да ја поддржи протежирачот во забележувањето и изјавувањето на своите граници. Варијанта 3. Во групи од 3 до 8 луѓе запазуваме спокојно темпо на работа и се фокусираме. Протежирачот лежи според своите собствени преференции, например, на стомак, на грб, на страна или во средината на кругот. Останатите учесници во групата допираат протежирачот со дланки. Првично ставаат само раце на телото на протежирачот, а потоа постепено зголемуваат притисокот, додека не се опрат на него. Сите учесници треба веднаш да престанат со допирот ако протежирачот сигнализира за преминување на границите на допир. Целта на групата е да продолжи со вежбата додека не се добие оптимален допир за протежирачот.
Протежирачот има право да се вознемирува, испитува и проверува. Може да ги покани некои луѓе на допир, додека од некои други очекува ограничување на допирот. Има и право целосно да се одрекува од допир со одредени луѓе. Задачата на водачот е да го следи, коригира допирот на оние што допираат и да го поддржи протежирачот во забележувањето и изјавувањето на своите граници. Лицето што прифаќа оптоварувањето треба да се фокусира на забележување на своите реакции, првенствено на чувствата со мала интензивност, немир, дискомфорт, страф, омраза, несакање, болка, желба за бегање, отфрлање или оддалечување од луѓето. Ако лицето што прифаќа оптоварувањето забележи било какви од овие чувства, треба веднаш да извести за нив, дури и ако не е во можност да ги идентификува и опише истите. Особата што допира може исто така да изведува движења со различна интензивност, што може да информира другите за тешкотиите што ги искусува и да им овозможи да го прилагодат допирот. Сега ќе ти објаснам како да постапиш кога некој ги нарушува твоите физички граници и ќе дадам практични примери. Првиот чекор е да разбереш дека твоите граници биле нарушени. Ако некој те допира, а тебе не ти се допаѓа, тоа е нарушение на твоите граници. Ова може да биде тешко, особено ако допирот е социјално прифатлив, како каснење по рамо или преградка како поздрав. Но е важно да слушаш ги своите чувства и да реагираш кога се осетуваш некомфортно. Потоа мораш да одлучиш како сакаш да реагираш. Можеш да одлучиш дека сакаш да разговараш со таа личност на самостојно, за да избегнеш ненужна напнатост или конфликт. Или, можеш да одлучиш дека сакаш да разговараш за тоа на местото, ако сметаш дека е соодветно. Важно е да реагираш на начин кој е најкомфортен за тебе. Кога ќе бидеш подготвен, кажи на таа личност дека допирот не ти одговара. Биди јасен, асертивен и почитувачки. Можеш да кажеш нешто како, забележав дека имаш навика да ме допираш кога разговарање. Разбирам дека за тебе тоа може би е природно, но за мене е некомфортно. Можеш ли да престанеш со тоа? Сети се, имаш право на своето тело и личен простор. Ако оваа личност и понатаму не ги почитува твоите граници, може би ќе мораш да превземеш дополнителни мерки. Ова може да вклучува избегнување на физички контакт со таа личност, пријавување на ситуацијата на соодветни лица или дури ограничување на контактот со таа личност, ако е можно и ако сметаш дека е потребно. Сценарио 1. На работа. Твој колега од работа има навика да те плеска по рамото кога зборува со тебе. Осеќаш се неудобно со тоа. Можеш да кажеш, забележав дека имаш навика да ме плескаш по рамото кога зборуваме. Разбирам дека може би е природно за тебе, но за мене е неудобно. Можеш ли да престанеш со тоа? Ако колегата и понатаму не го почитува тоа, можеш да кажеш, веќе зборувавме за тоа. Те молев да престанеш да ме плескаш по рамото. Можеш ли да го почитуваш моето барање? Сценарио 2. На дружбено собирање. Твојот пријател има навика да те прегрнува при поздрав. Но ти тоа не ти се допаѓа. Можеш да кажеш, знам дека си личност која сака да прегрне при поздрав, но јас се не осеќам комфортно со тоа. Можеме ли да се поздравиме без прегрнување? Ако пријателот ти понатаму не го почитува тоа, можеш да кажеш, веќе зборувавме за тоа. Те молев да престанеш со прегрнувањето при поздрав. Можеш ли да го почитуваш моето барање? Сценарио 3. Во семејството, твојот братанец има навика да те допира кога зборуваш шеговки. Осеќаш се неудобно со тоа. Можеш да кажеш, забележав дека кога шегуваш, често ме допираш. За мене е неудобно. Можеш ли да престанеш со тоа? Ако братанецот ти понатаму не го почитува тоа, можеш да кажеш, веќе зборувавме за тоа. Те молев да престанеш да ме допираш кога шегуваш. Можеш ли да го почитуваш моето барање? Запомни дека имаш право на своето тело и личен простор. Ако некој ги прекршува твоите граници, имаш право да го изразиш тоа и очекуваш да ги почитуваат твоите граници.